Најпрво треба Олимпискиот комитет да даде финансиска поддршка на сите оние кои што настапуваат на Олимпијадата, а Министерство за спорт или државата треба да биде само еден бекап или додадена на вредност на сето тоа. Меѓутоа, сите знаеме во каква ситуација е Олимпискиот комитет и тие со некоја си нивна игра пробуваат да топката ја префрлат кај нас. Она што е важно и да се напомене дека Министерство за спорт направи некои законски измени кои што се однесуваат на доделување на тие ваучери. Ја скративме така наречениот ваучер систем, ја скративме постапката на претходните 90 дена, ние ја скративме сега на мислам дека 12 и 14 дена ќе биде, што е огромен плюс, што ќе каже дека би требало до крајот на месецот септември да ги добијат сите чинители финансиската помош од државата која што следува. Има една важна според мене измена. Тоа е дека од сега па натаму Министерство за спорт ќе биде тоа кој што ќе ги распишува критериумите за добивање на финансиска помош и таа нема да биде, или тие критериуми нема да бидат на 10 страници кои што во принцип не значат ништо за подобрување на спортот, тука ќе бидат конкретни што ќе каже дека ние ќе финансираме програми. Доколку сака да добиете помош од државата, доколку предходно, не знам, го имам кажувано многу пати примеров, ви стоеше еден критериум да имате физиотерапеут, сега ние тоа нема да го бараме, меѓутоа ќе бараме програма од секоја една федерација да достави план за работа и што очекува да биде подобро од сега наредната година, дали е тоа развој на млади категории, дали е развој на врвен спорт или сениорски спорт, дали е тоа индивидуален, нели, подобрување на своите најдобри времења во индивидуалните спортови, така да ние ќе финансираме конкретни програми, меѓутоа ќе бараме финансиски извештаи за сето тоа и ќе бараме конкретни резултати. Значи, тоа е огромната разлика од досегашното давање на помош која што никој не знаеше кај завршува, ниц се бараше некаков си резултат за сето тоа, ниц се бараше некаков оџет за тие се. Добро го разбирам. Тоа значи дека вие практично нема да го укинете ваучер системот. Не, не, не. Помошта ваучер системот сега ќе добиваат, ќе остане директно. Директно од Министерството за спорт ќе ги добиваат средствата. Не треба, тоа е уште еден голем бенефит. Нема потреба да се оди веќе по компанији, да се менуваат така наречени ваучери. Не, не беше сменето така, не. Не беше сменето, требаше ги дава управата за јавни приходи тоа. И тоа требаше ги дава на два пати. Средствата не успеа ни едниот, ни првиот дел од тоа да го исполнат, што ќе каже дека нити ние ќе чекаме на управата за јавни приходи, нити ќе чекаме на било кој друг, туку работите се ги земавме во свои раци, ги направивме измените на закон и Министерството ќе биде тоа кој што директно ќе ги исплаќа финансиските средства. И одеднаш. Добре. Нема да има на два пати, на три пати, одеднаш, меѓутоа по конкретни програми и по добивање на фидбек за евентуални резултати кои што видна ќе се подобруваат. По кои критериуми сега ќе добијат пари оваа година? По критериумите кои што ќе ги пропишеме ние. Од оваа сезона, по критериумите, тоест по програмата. Затоа што ако ги направиме според критериумите кои што беа предходно воспоставени од Агенцијата за млади спорт, по автоматизам го повторуваме делото кое што го направија и директорот на Агенцијата за млади спорт на Умче и сите вработени во Агенцијата тогашна за млади спорт, за кое има и обвинение. Така да ние не планираме да одиме по тој пат, ние планираме да работиме транспарентно, чисто и се во интерес на спортот. Затоа дополнителни најдовме 85 милиони денари кои што ќе ги вбризгаме во спортот и пред нова година или пред декември уште дополнителни 85 милиони кои што ќе ги вбризаме повторно во спортот. И во различни сегменти. Сега во оваа транша од 80 милиони и 5 денари и од 85 милиони денари ќе добие врвниот спорт и врвните поединци, па ќе дојдат ваучерскиот, така наречен ваучерскиот систем да го речеме, или нашите финансирање на програми. И пред декември ќе дојде повторно 85 милиони денари кои што ќе ги поделиме за развој на женскиот спорт, за поддршка на млади талентирани спортисти со комплетно финансирање на нивната програма. Што значи ќе направиме еден опфат на целиот спорт кој што во Македонија функционира.